До нашите сограѓани од исламска вероисповед поглаварот на исламската верска заедница во Република Македонија на членовите на ријасетот на муфтиите во името на Социалистичката партија на Македонија и во моје лично име упатувам честитка на големиот празник Курбан Байрам, кој во себе ја содржи солидарноста и дарувањето, грижата и вниманието. Празникот да ви донесе радост, благосостојба и мир во вашите домови и во домовите на вашите најблиски. Љубовта и грижата за неблиските да бидат потик за среќа и општа благосостојба на секој граѓанин во општеството. Курбан Байрам постојано подсетува на големото значење на меѓусебната доверба, разбирање, диалог и толеранција како суштински услови за мир, соживот и среќа. Во нашата Македонија, значењето на празникот Курбан Байрам е во изграденото разбирање и меѓусебното почитување, без разлика на верската, етничката или било која друга припадност. Честит Курбан Байрам, се вели во честитката од председателот на СПМ Любчо Димовски.